Европската унија на проширувањето да му пристапи како на геополитичко и безбедносно прашање беа дел од пораките на денешната конференција во Скопје која се одржува во пресретно утрешниот самит ЕУ Западен Балкан во Тирана. Аргументите на државно-владиниот врв за потребата од забрзување на процесот се дека земјава и регионот изгубиле премногу години и дека негативниот ефект од тоа меѓу другото е и намалување на поддршката кај граѓаните за европскиот проект. Во 2019-та почетокот на преговорите за нас и за Албанија беше одложен поради во последен момент најавената идеја за нова методологија за пристапните преговори. Кога таа беше усвоена, во почетокот на 2020-та започна штетната блокада врз нас од страна на Бугарија, што индиректно се одрази и врз Албанија. Сосема легитимното барање за добри меѓусоседски односи беше унилатерално заменето со инсистирање на историски и идентитетски прашања како наводен предуслов за почеток на преговорите. Иако со помош на француското председателство и нашите пријатели од Европската унија беше најден компромис што овозможи надминување на блокадата, сепак направените штети врз меѓусебната доверба меѓу народите, но и кон атрактивноста на моделот на Европската унија беа големи. Најдобар доказ за тоа е растечкиот евроскептицизам што се потврдува во сите истражувања на јавното мислење. Имаме јавност која што веќе е уморна. Сега ќе славиме 17 години од кандидатски статус. Имаме јавност во регионот која што веќе се помалку и помалку верува. Имаме луѓе кои што поставуваат прв пат прашања дали членството во Европската унија треба да ни биде приоритет. Тоа е пред 10, 15, 5 години не постоело. Но она што е најважно, кога ги гледате Црна Гора и Србија, клучното прашање е дали проширувањето реално ги трансформира нашите општества. И затоа мислам дека се повеќе треба од опис да преминуваме на план. Според неа тој план треба да биде повеќе работа, помалку жалење, потврдување на 2030 како таргет за зачленување, а Унијата посериозно да му пристапи на проширувањето како на геополитичко прашање. Руската агресија врз Украина е само дополнителен аларм во Брисел дека има потреба од промена на пристапот. Она што војната во Украина го наметна на ниво на ЕУ е повторно стратешкото размислување, геостратешкото, како сакате. Наречете го, меѓутоа перцепцијата за Европската унија како мировен и политички проект. И неминовно на маса се наметна повторно концептот на Европска унија како мировен и политички проект, што од секогаш била, меѓутоа имало определени фази, кога заради економски интереси, економски кризи, потенцирање на економската димензија, се заборавила оваа стратешка димензија дека ЕУ е мировен и политички проект. На настанот кој беше одржан со поддршка на германската влада, представници на Берлин уверуваат дека Македонија по стартот на преговорите, но и регионот остануваат во нивниот фокус. Our chancellor, our foreign minister and also our president. Вашата влада и вашиот претседател видоа дека германскиот канцелар, германската влада и шефот на германската држава се навистина посветени на оваа цел и Северна Македонија, македонците, вашиот идентитет, култура и вашата иднина во Европската унија се еден од нашите клучни приоритети. Утре во Тирана се одржува самитот меѓу ЕУ и земјите од Западен Балкан, веќе редовен формат на соработка кој треба да го динамизира проширувањето и кој за прв пат се одржува во земја која не е членка на Унијата. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.